Во Делчево синоќа својот 12-годишен јубилеј го одбележа Регионалниот центар за застапување. Станува збор за здружение кое е формирано од 15 здруженија од регионот на општините Делчево, Пехчево, Македонска Каменица, Берово и Виница. Здружението прво работело како центар за поддршка на невладини, за потоа да произлезе денешниот регионален центар за застапување. Успеавме да реализираме голем број проекти, да воспоставиме голем број соработки, како со локалните самоуправи, како со бизнис заедницата во Делчево, со граѓанските организации, така и со голем број на мрежи од Република Македонија и од Европската Унија. Задоволство е, значи, после 12 години да зборуваме за нашите почетоци. Задоволство е да ги видиме оваа вечер луѓето со кои што почнавме, со кои што соработувавме. 12-годишната работа на Регионалниот центар за застапување воедно е и 12-годишен ангажман во зголемување на демократските принципи. Сакам да истакнам дека локалната самоуправа може да биде само среќна и поносна во тој поглед дека има невладин сектор кој што битно влијае на развојот на нашата општина во овој изминат период од плурализмот наваму и ние како локална самоуправа сме секој пат отворени за соработка со невладиниот сектор, што јас како градоначалник го покажав во изминатиот период од една година со неколкуте состаноци и соработката што имавме со нив. Од основањето до денес во центарот биле вработени повеќе од 30 луѓе кои биле дел од изработката на големиот број проекти од огромно значење за регионот. Сите оние кои учествувале во неговата работа и развој од регионалниот центар добија благодарници за нивниот допринос во развојот на здружението.